Най-малата планета во Слънчевиот систем може би крие голема тајна. Користејќи ги податоците од Вселенското летало Месенџер на Американската вселенска агенција НАСА, научниците утврдиле дека под кората на оваа планета може би има дебел слој од дијаманти од 16 километри. Меркур долго време ги збунува научниците бидејќи има многу карактеристики кои не ги споделуваат другите планети. Меѓу другото, тие се со многу темна површина, исклучително густо јадро и предвремен крај на вулканската ера. Меѓу тие загадки имало и делови со графит, еден вид јаглерот на површината на првата планета од Слънчевиот систем. Научниците мислеа дека сугерираат дека Меркур некогаш имал океани со магма богата со јаглерот. Тој океан можело да ги остави зад себе тие делови со графити. Истиот процес можел да доведе до формирање на слој богат со јаглерот под површината. Тимот кој стои зад откритието верува дека овој слој не е направен од графен, како што претходно се мислеше, туку дека е составен од нешто друго – дијаманти.